Where are you going? I'm in Rusia, Rusia, prostitution! 15. ноември и ден на жалост за драмскиот театар или театарот воопшто. Навршуваат 4 години откако не напушти великанот на сцената, оној кој представуваше симбол пред публиката, човекот кој го остави својот живот, срце и својата душа пред, па и зад завесите. Неговото отсуство е се уште присутно. Ни остави денови на тага, но ни остави и денови на радост, што сетне можеме да се присетиме и да се навратиме на ликот и делото што ни ги остави како спомен. Остави белег, кој со столетија не смее и не може да биде заборавен, ниту избришан од сеќавањата на сите влюбеници во театарот. Остави нешто вредно, заслужно да биде пренесувано со генерации. Владимир Ангеловски дади, замина прерано, но остави доволно да биде запаметен и споменуван. Што на тоа ќе се надоврзат сите оние кои имале чест да бидат негови колеги, соработници, пријатели, па дури и оние кои не го познавале одблизу. Во негово сеќавање денеска патуваме назад низ времето и спомените, заедно со оние кои најмногу имаат да кажат, оние кои делеле иста сцена во театарот, но иста и во животот. Па ја дади го запознав како бебе. И од тогаш едно 67 години живеевме заедно. Се што имаше и како интерес кон животот, и како интерес кон работата. 40 години поминавме овде заедно во драмскиот театар. Дади од секогаш бил глумец. И ја љубоморен, пошто беше секогаш поарен глумец од мене, морав да почнам се бавам со режија за да не се такмичам со него. Така да, на вистина, со дади поминав 67 години во една братска љубов, братско живење, никогаш не се скаравме. На сцена, може би, на проби се пцуевме, ама сепак многу, многу убаво си работевме и многу убаво живеевме. Дури и заедно во иста куќа живеевме, така да, ете, цел еден живот поминавме заедно. Чудно овој театар, луѓето се врзуваат и емотивно, но и на други начини, не само како колеги, да речеме, мене дади ми беше кум. Како се спомне, дади во моментот кога го нема во театар, мене тоа ми изгледа на еден сликовит начин, како една куќа која ќе се потреси и која ќе снеме еден ступ кој ќе падне. Значи, еве 4 години во овој театар, тој ступ никако да зарасне. Двигател на друштвениот и социјалниот живот овдека во театарот. Немаше штос или било каква работа што се случеше да не беше он инволвиран во целата приказка. Тоа го фали во театарот. Мене ми е криво што младиве генерации не успеава да го видат и да го осетат дади таа негова голема енергија, таа негова топлина и тој негов професионализам на сцената што зрача се. Мислам дека се многу посиромашни со тој факт дека не го познава и немава среќа да живеат со дади. Навистина, кога се качеше на сцена, неговиот габарит беше толку голем духовен габарит, мислам, да стварно ја исполнуваше сцената. Јас мојата кариера ја започнав со дади. Тоа беше 73-та, мислам, година. Ние станавме неразделни другари со дади. Како на сцената, така и во приватниот живот. И нема ден да не го споменеме дади, со уште неколку мои пријатели. Јас дади го учев да лови риба. Игравме на еден куп представи кои што се многу значени. Се историја на драмскиот театар. За дади можам да кажам само многу ми е жал што пред време замина. Ние бевме многу добри другари. Со дади ми помина мене всушност животот со дружење и со играње на сцена. Дади го паметам како еден неверојатен влюбеник во театарот. И паметам едно негово решение во таа моја прва представа во драмскиот театар. Бараше решение како да се направи пауза во представа. Има една сцена во која што тој му мери пулс. И дади почнува
да му го мери пулсот и вели 1, 2, 3, 4 до 15, се спушта завесата и во вториот дел се крева завесата и дади продолжува 988, 989, 999. Дади во моето сеќавање ќе биде човекот кој што имаше срце да им помага на сите. Да им даде совет, да ги искара во наводници и да ги подкрепи во нивниот професионален растеж. На крај ќе го поздравиме со цитатот од исто големиот Петре М. Андреевски. Ништо не е повидливо и ништо не е поприсутно од твоето отсуство.